Коронавирусот кој предизвикува здравствени компликации е причина за смрт на познатиот штипски хирург доктор Ѓорги Денков. Човекот кој сиот свој работен век го помина во клиничката болница во Штип, на чие чело директоруваше извесен период, ќе биде запаметен како значаен авторитет и професионалец. Во клиниката Жан Митрев му биле имплементирани најсофистицираните приоди и начини на лекување во последните 10 дена. Исто така му била направена и филтрација на крвта, но 67 годишниот доктор Денков ја загуби битката со кобниот вирус. Освен доктор Денков, во изминатите 24 часа почина и 72 годишен пациент кој во Штипското инфективно оделение се лекувал само 2 часа, бидејќи дошол со многу лоша клиничка слика. Овие случаи не се ретки. Инфективното оделение се соочува со недостиг на кислород, лекарства и сместувачки болнички капацитет. Сега во овој бран карактеристично е дека од 55 луѓе дека имаме 22 тројца кои што имаат потреба од кислородна поддршка. Тоа го немаше во првобитниот бран кога почна оваа криза во март-април, така да и тоа сериозно покажува индикатори. И за нас е проблем во смисла на набавка и на тој кислород и на да го имаме во секој момент и со тешката клиничка слика на оние кои што сега во моментот се тука. Затоа би апелирал сите оние кои што имаат потврдена корона, кои што има сериозно влошување на симптомите во тек на неколку дена, да побараат лекарска помош, да не седат дома, бидејќи сме имали случаи каде што доаѓаат пациенти во исклучително тешка клиничка слика, кои што многу брзо после тоа за жал завршија лошо. Во моментот ние денеска имавме 50 пациенти, имавме 3 слободни места, меѓутоа ситуацијата се менува од момент во момент, значи во секој момент може да ги пополниме и тие места. Значи затоа сакам да упатребим апел до граѓаните, уште еднаш да ги почитуваме мерките, бидејќи за прв пат се наоѓаме ваква ситуација да неколку дена поред ги имаме пополнети сите капацитети. Есенскиот бран продуцира голем притисок на пациенти во инфективните оделенија на клиничката болница во Штип. Ниту препраќањето на штипските пациенти во новоотворениот ковид центар во Кочани не се покажа како најдобро решение, бидејќи кочанчани изнајдоа простор, ама немаат лекарски кадар. Новоотворениот инфективен оддел во Кочани работи без инфектолог. Во Штипската клиничка болница со коронавирусот се заразени уште 2 хирурзи, во изолација се уште 4 медицински сестри од рентгенологија. По потврдата на позитивност на коронавирус на наставникот основното училиште Тошо Арсов и воспитувачки негователка од градинката Астибо, директорот Ѓоргиев е затегнат од интензитетот и опфатеноста на штипската популација со коронавирусот. Во ниедно сценарио да го предвидиме, ако минатата година сме потрошиле 10 тона за цела година кислород, во моментот на месечно ниво трошиме 6 тони кислород. Значи го исцрпивме претходниот тендер. Имаме сега склучено договор со еден друг добавувач, а во тек е нов втор тендер оваа година кој што би требало да ги задоволи нашите потреби да дојдеме до јануари за да можеме да се справиме. Во Центарот за јавно здравје денес евидентираа различни структури на возрасти на пациенти. Наглиот пораст на баратели за тестирање значи нова состојба во овој центар, од каде велат дека се губи драгоцено време во лекување и превенција на болеста.